повеќе години наназад Сдруженијето на пензионери Кавадарци ги обезбедува своите членови со огревно дрво преку плаќање на неколку рати. Меѓутоа, велат од Сдруженијето, минатата година и покрај предвидениот рок за испорака на дрвата од договорот со јавното предпријатие Македонски шуми подружница Бор Кавадарци, истиот не се испочитува и дрвата се испорачуваа се до крајот на 2017-та, па имавме голем број на реакции од пензионерите кои уредно и на време ги има уплатено бараните количини дрва. Ова година стои во сообштенијето од Сдруженијето на пензионери Кавадарци и покрај обидите за постигнување на договор со Македонски шуми, со понудените услови Сдруженијето не може да се согласи, што значи прекинува традицијата на снабдување на пензионерите со огревно дрво преку Сдруженијето на пензионери. Имено потенцираат од Сдруженијето, бараните количество огревно дрво за оваа година им биле намалени за 70% во поредба со ланската година. Испораката на дрва била условена со набавка од плац на подружница Бор до домовите на пензионерите, за што се барале дополнителни 207 денари по метар просторен и неприфаќањето на рокот за доставување на сите дрва на пензионерите до почетокот на грејната сезона. Намалената количина, дополнителните трошоци и неприфаќањето на рокот за достава се доволна причина да се создаде револт кај пензионерите, па токму поради тие причини, но и транспарентноста во работата, раководството на Сдруженијето едногласно одлучи годинава да нема упис за дрва стои во сообштенијето. Инаку по традиција, Сдруженијето од средината на месец јануари започнуваше со упис на огревно дрво. Минатата година преку истото со дрва за огрев се снабдија околу 1200 пензионери кои добија 9300 метри просторни огрев. Годинава можностите беа сведени на една третина од овие бројки. Изминатата за пензионерите дабот по метар просторен чинеше 2720 денари, а буката 2700. Раководството на Сдруженијето на пензионери Кавадарци изразува жалење што се прекинува традицијата, но вела дека тоа не значи дека истата во наредниот период може да биде повторно воспоставена.